Vagy a nem abban a telefon. Kalas tedečky, se na nám stavrním dnes. Se dogovorím so Čika Tandera, ako ho znajete, Maxim Trajkovský. Zadno nás snimujeme video. Dneska. Nešto kao tereta na vlog, myslím. Chce ja ti dám da jadam, da naručkujem, to ke vi ho pokažem. Ke snimame negde, ne znam kogu ke vidime, kogu traje treningot, zavisi. И да, сакав да се најавам чисто за влогов. Бидете тука. Значи, прво нешто кога ќе станам са Вајле, се мијам и се истегам едно 50 минути чисто и вежби за, може за разгибавање нешто. Динамични и сега сакам да ви покажам. Но, тоа е да, ај тука ќе ви покажам. Дечки, еве не на вакуина и сакам да ви покажам например мојот pre-workout meal или што јадам баш секоја са бајле. Па скоро секоја, да, може да се каже. Значи, имаме афион, ленено семе, кокос, чија семе, цимет. Сите овие, да речеме, се богати со витамини и минерали, влакна, спречување на бактериите во наше тело, нивото на холестерол во крвта, подобрување на перформансите, да речеме. Некои се покалорични, некои се помалку калорични, па содржат и некој протеин. Следно имаме аронија, ова е, е овошје, мислам дека е, сега ги покажам. Да, аронија, мислам. Значи ги има скоро сите витамини ова, ако не и сите. Многу ниско калорично, исто така доста влакна. Имаме хафефлокен или овесни снегулки, значи само ова се поштуе, не конфлекси и глупости. Банана, малецка една добро, околу 100 грама таман. И вага, ако сакате да ви покажам, значи не може телефон да ми се сврти, чече да ми ја сврти камерата. Ако сакате да ви покажам како да мерите без вага, во следно видео пишете и доле во коментар, ќе ви покажам. Значи, ставаме 50 грама афион, 50 грама ленено семе, 50 грама кокос, 2-3 грама цимет, мада и поише, пошто мислам дека циметот е, значи нема нешто боље од циметот. Чија, исто така 5-6 грама, аронија околу 20-30 грама, 100 грама отприлика, хафефлокен, овесни снегулки, бананче и сето тоа кога ќе се направи. А чирба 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 чирба
Значи не е баш сега саваља, сега е негде колко е саат? 2 саате. Ама добро док снимам до кола нам све заебанци ваму таму ташак машак. Не можам да станам, цакам иначе да станам така во 7 саат саваља. Убаво да извежбам све и после цел ден да ми биде слободен. Ама никак, никако. Многу касно легнам, тоа ми е една мана да речеме кога сакам да ја подобрам, но верувам сега кога ќе одам во Охрид. Мислам мора и да одам во Охрид таму за клубот, едва и чекам. Ми се тренира со клуб. Таму ќе треба рано да станувам. Окей, значи. Јадеме, го јадам ова. Не оставам така да ми остои пола сат, нема везе да омекнат. Малку така некој 5 минути, мада и некоја шич. Ујадеме ова и одмараме малце да не се абсорбира речеме и идеме после во теретан. Значи за доручекот тука негде ќе ви бидат ако сагате за калориите, за макронутриентите и микро, тоест не макронутриентите или тука негде ќе видите да не ви ломотам сеа и ставам разни семиња, некојаш сусам, но ова ми е прилика 90%, да речемо од 100% што постојат оброци, 99,9% ова ми е оброкот. Кога станувам сабајле, сакам исто еве да ви кажам, гледам некои видеа тука, секојаш кога јадам, многу пратам видеа некои радничи, фитнес јутубери, футбол, некои такви ствари, да посебно гледам футбол, сега ќе почнам премиер лига и да чекам. Еве го до ручекот. Да, значи со вода, да. Да ви кажам со вода. Некогаш и со млеко, а сега со вода. А, да видите јас на што снимам на риба. Еве како се снаоѓам. Се гледа валја рибата, да. Тоа е бе брат, снајди се поживе. Ај се гледам. Абе дечки, па најглавното ќе го заборавевме. Значи, при крај сме со протеинов, не знам што ќе правиме. Но тоа е што да се прави. Цепиме по малце. И не сум сигурен дали ќе купам, пошто ми требаат пари сега за други работи. Да видиме ако земеме негде, ама тешко. Но мислам нека може и само, не мислам, туку така е. Со исхрана, добра исхрана, речеме, да внесувате доволно протеин, не ви треба. А сега во Охрид таму башка сам ке си готвам, нема тука некојаш и на мајка ми ручек да го јадам и ке биде бомбона. Да и касне му шо вие Rice Cake Gang, а тоа е потикнато сосема од овој јутубер, Джеремифер. Многу добар јутубер, ви го препорачувам на сите. Значи, течкото знае што збори. И да, ја имам мок да изедам едно, па да не се предлажем едно 5000 калории ќе ги мавнам 100% преку ден. А имам и мок и да потрошам 2000, пошто тренирам 2 пати. А со се футбол, ако идам и на футбол, мало 3 пати. Но тоа е спремност. Ај се гледаме со Максим. Ајде бе, чика, што направи бе? Еден век подоцна. Здраво на сите. Кој е ово? Теретала. Глед са, види ми го. Не можам да го свртам вака. Види, вака му. Ама вака никогаш не сум се снимал, чеки. Па така треба се снимам. Вака се снимам, а? Много е по-добро вака. Чика, тандер. И знаш ли, дечки? 10 бата цизел. Не можам да дишам. И да сега не вежба, ви? Не вежба, батето. Ништо. Вежба в пред. Чекай, ке снимаш видео, бе? Или не? Ја? Да, сега снимаш или не? Ще влог. Ще не, пропал инвестиција. В а, Чика Тандер. Валам. Валам видео после 1 месец. Валам 4-5 со прилет. Ба. Урбан Рекордс рамп. Ба. Па пиши там Урбан Рекордс на YouTube и искачам моето видео. Така е, така е. Идеме во Old School Gym, бате. Mm-hmm.
Aj pozdrav se gleda. Paka ne, ja tebe kaj te snimam, pa gdje stavam ti mene, tako. Bate, ne se zagreva, odmah na vežbanje. Puka, dete. I ok, dečki, znači sakav ovo video da go napravam so voiceover. Pa da vi kažem, idealno veše tamo za da pravam, da zburvam od teretanata, baš kaj nemaše muzika za copyrightot, no ete ispadno so voiceover. Znači, prva vežba pravime 4 po 10, to jest 2 po 10 i poslije 2 po 8 malko po teški. Znači, concentration curl za kratkata glava na bicepsot. Pa една од најдобрите вежби за бицепс, која скоро најмногу го активира. Уживајте. И за максимална активација на кратката глава, работете со супинација или supination. Значи тука направивме уште два сета по 8 поновувања со малку потешко 15 кила. И не сакав цела да ја ставам вежба пошто многу ке траеше. Еве само неколку, да речеме некој само кадар и се гледаме во следна вежба. Значи завршивме со првата вежба. Сега ќе ви покажам следна incline. Incline dumbbell curl, да? За тоа е за лонгхед, а после ќе правиме за шортхед. Лонгхед значи долга и тенка глава. И окей, дечки, значи се префрламе на следната вежба, инклайн дамбл крл со 10 кг на двете раце. Значи ова вежба е за долгата глава и сите вежби на бицепс со кои се одржуваат зад телото, како што е овде, ја вежбаат долгата глава. Додека другите, ако ги вежбате, да речеме, напред од вашето тело, ја активираат повише кратката глава. Се гледаме во другата вежба. Оживајте! Завршивме втората вежба. Тоа беше за долгата глава на бицепсот. А сега ќе правиме друга вежба за тенка глава на бицепсот. Океј, дечки, значи следна вежба Spider Cruise за кратката глава на бицепсот. Значи, како што кажа во претходната вежба, сега обратно. Значи, сите вежби на бицепс со рацете кои се одржуваат пред телото, ја вежбаат кратката на глава на бицепсот. И повише, да речеме, ги стегаат мускулите кратките вежби, односно сквиз на мускулите. И тоа е тоа. Чика, ајде. Че неколку кадрови направивме тука по 10 пати и тоа е тоа. Следна вежба ќе правам супер сет reverse curls. Тоа удири на подлактиците и hammer curl. Обично вежбам повеќе со супер сетови, но сега направивме, ќе правиме само еден. И на крај со изометри hold, ќе видите, значи како што може да приметите, вежбаме расе, бицепс и трицепс. Вежбав до пред една недела push pull legs, но сакам да ја променам, да речеме, мојата рутина. Мора да има нови предизвици, потешки тежини, да речеме, и тоа е тоа сега.
Ти воле ја протеини, бат, затоа сум појак. Дечка, до, ај, снимаш? Не снимаш? Да. Протеини на сред тренинг. Тоа е тоа, дај си рака, брат. Следна вежба, Hammer Curl 4x12 пати и Reverse Curl 4x10 пати, одма во суперсет. Значи, што е суперсет? Суперсет е одма кога правиме една вежба и се префрламе на другата вежба без одмор. Значи, да, тука правиме Hammer Curl и после Reverse Curl е кога ги држиме pronated рацете, а не supinated, односно другата страна на... Сега ќе видите од другата страна дланките, за да се активираат и подлактиците кои ќе ги завршиме на крајот на тренингот. Овдека формата паво малку опадна, но не беше најлошо. Тоа е бидејќи суперсет, уживајте. И на крај за максимално да го извежбаме мускулот, бицепсот, правиме вежба со која ќе ги активира и долгата и кратката глава на бицепсот со curls, со изометричко држање да речеме. Со едната рака држиме еден агол, а со другата вежбаме. Значи оваа вежба па максимално ги толчи мускулите и верувајте башка тешка за правење. Тоа беше тоа за бицепсот и следните вежби се префрламе на трицепс. Уживајте. Shoulder gains. Завршивме за бицепс и се префрламе сега на трицепсот и на крај ќе завршиме со подлактици, односно forearms. Значи, вежбавме short head, long head и брахјали. Во оваа страна, ова е long head, односно долга глава. Од другата страна, ова е short head, тенката глава. И овдека се брахјалите, да не видиме до забуна, ова е више трицепсот, тука се брахјалите на бицепсот. Сите ги изцепавме, тоа е тоа. И окей, дечки, значи трицепс пушдаун, прва вежба за трицепсот, 4x12 полумувања за латералната глава. Значи, со сите вежби за трицепс и со сите вежби за бицепс ќе го активираме, например, цел бицепс или цел трицепс, но со некој по-специфично би ги активирале, например, сите глави. Завршивме со трицепс пушдаун. Сега слична варијанта на првата вежба е иста ова, само ова со една рака. Значи кога вежбате било која вежба, било кој мускул, независно, фокусирате се на сквиз на мускулите или стискање на мускулите, фактички да ги осетите мускулите, а не само да љуљате со теговите. Следна вежба за трицепсот, dumbbell overhead extension 4x12 понувувања за долгата глава. Значи, како што може да забележите, вежбам повише изолирани вежби за разлика од вчера, каде што вежбав повеќе compound. И суперсет за трицепсот, Skull Crushers со Cold Grip Bench Press. Значи, забележите како да речам, зглобовите не ми се привиткуваат како што е на сликава сега што ја поставив. Тоа би ве донело до повреда на зглобовите. Тука имате две варијации на Skull Crushers. Првата ја направивме, ова е втората, каде што добра да вицата покривате, а на претходната до челото. И гледате суперсетот е, значи, Close Grip Bench Press. Ова не... Пак да, ги активира и градите, но не толку како трицепсот.
И последна вежба за трицепсот, трицепс, кикбекс. Значи, како сте гледате, подпрен сум на купа. 4 по 12 пати. Значи, забележете како, да речам, рамото и лактите ми се заклучени и само работи трицепсот со облечење назад на раст. Шорткет на бицепсот, као што сега линијата, попозади доаѓа онхет и мидијалхет од оваа страна. Тоа е најмалку се познава, но за облик на трицепсот е, речеме, добро. Значи, чика си иде, мораше да иде. Кај ки идеш, чика, кажи? Чика, не може добро. Бацето болес. Ни вежба, но тоа е вика ќе се враќа. Ќе се враќа, ќе се враќа. Да, ќе се враќа. Ќе се направам Рамбо. Рамбо бате. Имаш нешто да кажеш друго? Ај. Си гледа. Е да, идете верни. Видете, вредни, вредни. Вредни, вредни бидете. Значи бидете вредни. Ај. Ја се враќам на тренинг. Тоа беа вежбите што ги вежбаме. И последниот мускул кој ќе го вежбаме на овој тренинг се подлактиците, односно forearms. Значи, тука правиме вежба wrist roller. Како што гледате, еве како се прави. Значи, гледате лактите да ви бидат исправени. Значи, не давав толку многу типови, да речеме, на овој тренинг, само на крајте така ми текна. Во следните видеа така ќе покажувам како да ги вежбате вежбите по-коректно. И сега полека спуштам надоле, како што гледате. Не ја фрлам далече ми ли ја пуштам да лета надоле. Ова навистина ги работи под акцизите. И сега правиме за екстензорите. Гледате на сликата. Средната вежба сега ќе биде за флексорите на подлактици, да речеме. Значи на македонски, не знам, вака на англиски сум навикнат да ги кажувам, на македонски па дори не сум ги читал. Дечки, што тука го завршив тренингот за раце, видовте, да речеме, еден дел од мојата рутина. Сега што ќе да речем нова рутина, пошто вежбав push-pull legs, а сега вежбам некои други комбинации. Искочи малце, планот не искочи како што предвидивме, Максим требаше да си отиде, и затоа ги снимивме, да речеме, кадровите пред само една серија, например, направив на ците, па подоцна си ги извежбав. Не сакав така да направам, но се надевам добро испадна. Вечер да го едитирам. И да, значи после тренинг чисто урми, околу не ова цело нема да го изедам, отприлика 10-15 грама бизел. Чисто за гликогенот, за резервите во мускулите што сме ги потрошиле. Урмите се, да речеме, многу добар, многу добра замена за декстроза. Декстроза ви е суплемент, природен, не природен чекер, туку прост шекер, суплемент кој се конзумира после тренинг одма, 20 грама, колку не знам, зависи секоја личност. Значи, јаги хидратите после тренинг најбргу се абсорбираат, исто со протеините, а посебно простите шекери, да речеме. Значи, сега не пиев протеин, пошто дома сега ќе јадам за едно 20 минути и пола сат, нешто протеин со јаги хидрат. И да, вечер може некои масти да додадеме. И тоа е тоа. Не знам друго што повеќе да кажам. Сакав да снимам и после, да речеме, но мислам многу долг ќе ми излече, ќе ми исхочи влогов, да направиме како full day влог. Но ова беше, да речеме, така еден теретана влог. И фала му на Чика Тандер, Максим Трековски што ме снимаше, да речеме. Сакав нешто по-другче да биде, но ете, испан. И лайк, шер, сабскрајб, се гледам.
Gledaj džukeli što ti prava, ti sred trčan. Ne bi ovako mi se pušti. Moram majka tu. Mirni be. Mirni be. Kuca mirno. Ne. Miren. Da ne pcujam, ali mi go poremetija celo trčanje čovječe. Five kilometers completed. 5 kilometers completed. 22 minutes, 1 second. 3 koje su me najde.